Голема е заинтересираноста на странски студенти кои своето високо образование го почнуваат и завршуваат на Универзитетот Гоце Делчев Штип. Според последната изјава на ректорот Дејан Мираковски, меѓу студентите има и од Индија, Бангладеш, Египет, со што се покажува дека интересот е голем, а исто така и квалитетот на образование кое се нуди. Интерес, па ние имаме студенти од цел свет. Интерес има. Имаме интерес, ние имаме интерес, искажуваат интерес студенти од Индија, од кои беа држави други? Бангладеш, Египет, од афричките држави, значи има генерално. Процесот за издавање визи не го водиме ние и немаме никаква информација дали имаат проблем или немаат проблем. Тоа е процес на Министерството за внатрешни работи. Тие одлучуваат дали некој може да престојува во државата или не. Универзитетот Гоце Делчев Штип изминатиот период ја подобри и избогати својата програма за студентите, а стана дел и од Европската алијанса на универзитети, со што се добива европски призната диплома. Токму затоа се зголемува и бројот на студенти од странство, од повеќе држави од целиот свет. Интерес не само од тие држави, имаме студенти од Германија, Америка, Норвешка, многу европски држави, од околината, од Србија, Србија, Грција, Хрватска, Грција, Хрватска, Бугарија, да, речиси сите држави имаме и мислам тие студираат кај нас, така да веројатно имаат престој. Во меѓувреме, од 20 до 22 август е првиот уписен рок на студенти на Универзитетот Гоце Делчев Штип, при што за редовни студенти се слободни над 2100 места. Се очекува голема заинтересираност, бидејќи се нудат поволности за студентите, квалитетно образование и европски признати дипломи.